Карбинци и струмјани заедно ќе им застанат на патот на природните катастрофи. Дваесетина вработени во повеќе институции од двете општини денес заедно се обучуваа како полесно да се справат со нив. Сметам дека многу интересни теми од областа на управување со кризите се начнаа за време на обуката, засегнатите страни продискутираа за важни прашања и верувам дека оваа комуникација ќе продолжи и во иднина за значајна соработка. Обуката за јакнење на капацитетите е дел од заедничкиот ИПА проект кој општините од двете страни на границата го спроведуваат од октомври 2016. Имено во склоп на проектот во Карбинци се работи на уредување на коритото на Козјачка река, со цел намалување на штетите од поплавите. Активностите на терен се над 90% завршени. Изградба на 256 метри заштитни ѕидове на Козјачка река во општина Карбинци и надзор. Очекуваме во следниот период работите да завршат, да ве поканиме повторно да ги видите и тој резултат од овој проект што има особено значење за нашите граѓани. Слични активности за заштита од поплави се спроведуваат и во општина Струмјани. При нас проект опхвашта корекција на река Шашка. Кај нас проектот опфаќа регулација на реката Шашка. Предвидена е изградба на потпорни ѕидови и бетонирање на коритото во должина од 340 метри. Можам да кажам дека проектот е во завршна фаза. Фазата е почти към приключване на всички дейности, които са предвидени. При нас са предвидени осем дейности. Сите активности од проектот треба да завршат во октомври годинава. Ова е прва, но не и последна соработка на Карбинци со Струмјани. Двете општини наскоро пари од Европа ќе бараат повторно заедно, во склоп на новиот повик од ИПА програмата.